Унгарското влијание во Македонија е исклучиво позитивно, затоа што оваа земја уште од нејзината транзиција од реалсоцијалистичка земја во демократска земја, па се до денес, ја поддржува македонската апликација за членство во Европската Унија и во НАТО. Прво како земја кандидат, која што беше една од водечките земји, заедно со Полска и Чешка, а потоа се разбира и како земја членка на Европската Унија. Впрочем, во последниве 15 до 20 години, Унгарија е една од земјите кои што се водечки земји со поддршката на членството на сите земји од Западниот Балкан во Европската Унија. И оваа земја го остварува и со своја јасна дипломатска акција, како во Брисел, така и тука на терен. Еден добар пример е, можеби не знаете, веќе има четврта ротација, значи секоја унгарската влада, покрај тоа што има билатерален амбасадор, во ранг на амбасадор секогаш испраќа еден дипломат кој што работи во МНР и во секретаријатот, сега Министерството за европски прашања, како техничка помош во процесот на европска интеграција. Ниту една друга земја не го прави тоа во Македонија на ниво на амбасадор. Исклучиво Франција има само еден дипломат кој што е закачен до кабинетот на министерот за европски прашања, кој што не е во ранг на амбасадор, меѓутоа кој што ја извршува истата должност.